Потенцијал за испорака на милион тони дизел за Македонија и Косово и бројни придобивки за сите страни. Со ова се пофалија надлежните и на истото го базираат барањето за повторно да проработи нафтоводот Скопје-Солун. Регулаторната комисија за енергетика потврди дека пристигнато е барање за добивање лиценца од страна на Вардакс, предпријатието кое стопанисува со нафтоводот. Предпријатието за нафтајници во води Солун Скопје Вардакс АД на 23 ноември 2022 година до регулаторната комисија за енергетика и водни услуги на Република Северна Македонија поднесе барање за издавање на лиценца за вршење на енергетска дејност транспорт на нафтени деривати преку продуктовод. Временскиот период за кој се бара издавање на лиценца за вршење на енергетска дејност транспорт на нафтени деривати преку продуктовод е 35 години. Ова го велат од РКЕ, а од менеджментот на нафтовод уверуваат дека освен финансиски придобивки, земјата ќе добие и поевтина и поквалитетна нафта. И мислам дека неколку милион тона дизел гориво годишно може да поминува како интерес што ги имаме ние и соседните држави. Иначе, кои се бенефитите? Бенефитите се еколошки чисто, нема овој загадување, нема уништување на патиштата, квалитетот на нафта што ќе се транспортира од Солунското пристанишно, од Хеленик, Петровиме со највисок можен квалитет, така да потрошувачите во Република Македонија ќе имаат и поевтина и поквалитетна нафта. Има процедури и потреба од носење на одредени подзаконски акти и од тогаш започнува да тече целиот процес, објасни управителот на нафтовод. Треба да се добијат сите дозволи на времено и да се утврди транспортната цена од македонска и грчка страна. Во тој случај за 3 до 6 месеци ќе отпочне да тече целиот процес и да проработи нафтоводот повторно со полна динамика. Нафтоводот е затворен од 2013 година, кога од страна на Хеленик Петролеум оценија дека неговото работење е непрофитабилно.